Универзална декларација за човековите права, Париз, 1948 година. Сите човечки суштества се раѓаат слободни и еднакви според достоинството и правата. Тие се обдарени со разум и свест и треба едни кон други да постапуваат во духот на братството. Во духот на оваа декларација, Дом ги става на пиедестал следните принципи: почитување на човековите права, еднакви можности за сите, недискриминација, толеранција на различностите, социјална правда и солидарност. Дом го застапува принципот на јавна и бескомпромисна борба против дискриминација по било кој основ: пол, раса, јазик, религија, етничка припадност, образование, социјално потекло, сексуална ориентација, родов идентитет, политичко убедување, личен или општествен статус, физичка состојба, возраст, брачна состојба, место на живеење. Поради нашите уверувања, Дом се залага за почитување, доследно спроведување на меѓународните и домашните документи за човекови права, недискриминација, еднакви можности и толеранција. И во тој контекст ќе продолжи да настојува на измена на Законот за спречување и заштита од дискриминација со додавање на сексуалната ориентација и родовиот идентитет како основи на дискриминација. Ефективна и транспарентна работа на Комисијата за заштита од дискриминација. Борба против стереотипите, предрасудите и говорот на омраза. Социјална правда за сите граѓани, особено за припадниците на така наречените ранливи групи, лицата со посебни потреби, жртвите на семејно насилство, самохраните родители, децата без родители, ЛГБТ лицата, бездомните лица, зависниците, ромите и други малцински групи, кои дополнително го носат товарот на социјална исклученост поради стереотипите и предрасудите. Подобро меѓусебно запознавање на граѓаните од различни општествени групи и заедници, во функција на јакнење на социјалната кохезија и изградба на праведно и просперитетно мултиетничко општество.